Ова е, како што каже Виктор, втор пат Министерството за финансии да организира јавна дискусија за предлог буџетот на Република Македонија пред тој да биде усвоен од страна на владата на Република Македонија. Ние со ова сакаме да бидеме транспарентни, да покажеме кои се главните елементи на буџетот и кои се главните насоки. Јас се заблагодарувам што тука со нас имаме синдикати, имаме представници од синдикатите, од коморите, исто така имаме луѓе од невладиниот сектор кои што работат пред се во оваа област, во финансиите, исто така имаме експерти од областа. Идејата ни е прво ние да презентираме, а потоа и да ги слушнеме и вашите прашања и мислења. Мислам дека сите имате добиено презентација, па може да пратите. Основата на проектирањето е раст на реалниот бруто домашен производ од 3,2%. Оваа проекција е во линија со есенските проекции на сите релевантни институции. Светска банка, презентата проекција за до година е 2,9%, Европската комисија 2,8%, Народната банка 3,5%. Може и да кажеме дека во минатото Министерството за финансии секогаш скоро одел со многу повисоки проекции од другите институции. Значи ние продолжуваме да одиме со кредибилна проекција која што е поддржана од нашите модели. Исто така, овој раст ќе се базира на солидна лична потрошувачка, раст на инвестициите и континуирано висок извоз. Исто така, важно е во проекцијата да се нагласи дека цените ќе бидат стабилни, а инфлацијата ќе биде ниска и е проектирана на ниво од 2%. Исто така, проекциите содржат и дополнително намалување на ставката на невработеност, која ќе изнесува околу 20%. Во поглед на што е основно кај фискалната политика, значи продолжуваме со дисциплинирана фискална политика и со постепена фискална консолидација. Буџетскиот дефицит е поставен на 2,5% од бруто домашниот производ. Во однос на 2018 година буџетскиот дефицит е намален за 0,2% поени или за околу половина милиарда денари, а додека во однос на 2017 година, кога со првиот буџет изнесуваше 3%, имаме посериозно намалување од 3 на 2,5% буџетски дефицит, а секако дека во годините пред тоа имаше многу чести буџетски дефицити кои што надминуваа 3%. Ние тоа што го потенциравме во фискалната стратегија, која што во законскиот рок беше објавена, дека ќе работиме на постепена фискална консолидација со цел да се стабилизира јавниот долг. Тоа и го спроведуваме во овој предлог на буџет. На приходната страна, основа за проектирањето се економските очекувања за 2019 година, како и реформите кои што ги најавивме. Тоа се пензиската реформа, таа треба да обезбеди стабилизација на фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Може да видите на графиконот како би се движел вкупниот трансфер од централниот буџет за ПИОМ, доколку не постои оваа реформа, и може да видите дека со реформата како обезбедуваме намалување на овој вкупен трансфер од централниот буџет, практично обезбедуваме сигурност за тековните пензионери, но уште повеќе и за идните пензионери, луѓето кои што денес работат да имаат сигурни пензии во иднина. Исто така во овој буџет на приходната страна буџетирани се 1,5 милиарди денари за реформата за праведно оданочување, како што најавивме. Овие дополнителни средства потоа на расходната страна ќе ни овозможат да спроведеме реформа на системот на социјалната заштита. Во поглед на
најважниот данок за полнењето на буџетот, тоа е данокот на додадена вредност. Ние продолжуваме со тоа што до сега многу успешно го работевме, ќе повратот на ДДВ кон фирмите ќе биде редовен и неселективен. На расходната страна, јас би ги спомнал најважните елементи кои што ги содржи овој буџет. Значи, прво, вложуваме во јавното здравство, значи тоа што го започнавме со определбата лекарите да останат во јавното здравство, не да одат во приватни болници и да не се иселуваат. Во септември годинава за 5% имаше зголемување на платите на сите во здравствениот систем, вклучувајќи ги лекарите и другиот медицински персонал. Со предлог буџетот за следната година се предвидува нови 10% повисоки плати за лекарите специјалисти, кои што ќе започне веднаш од јануари 2019 година и потоа во септември 2019 година ќе има нови 5%, значи на тоа ќе има нови 5% повисоки плати за сите вработени во јавното здравство. Ова значи дека за специјалистите прво зголемување беше 5% во септември 2018, потоа ќе има во јануари 2019 10% зголемување и во септември 2019 година 5%, а додека за останатите во здравствениот сектор во период од една година ќе има две зголемувања, тоа беше септември 2018 5% и ново од 5% во септември 2019 година. Исто така, во буџетот се предвидени повеќе средства за здравствените услуги и повеќе средства за третман на лицата со ретки болести. Вториот столб, кој што е особено важен, тоа е образованието и детската заштита. И тука се планира тоа што го почнавме да продолжи, значи платите на наставниците во образованието, исто така и на луѓето кои што работат во детските градинки, се зголемени за 5% во септември 2018 годинава и со буџетот се предвидува ново зголемување за 5%, нови 5% раст на платите на просветните работници од септемвриската плата во 2019 година и нови 5% раст на платите на вработените во градинките од септември 2019 година. Мислиме дека ова е столб на општеството и дека е важно тие кои што работат со деца да имаат подобри плати и децата да добијат многу подобро и образование и грижа. Следниот елемент е реформа на системот на социјална заштита. Ова е можеби најнајавуваниот елемент. Во буџетот се предвидени за оваа намена дополнителни 2,2 милиарди денари. Целта е да се реформира системот на социјална заштита за да се овозможи во Македонија да постои минимален гарантиран приход и семеен пакет на права, со кои што чија идеја е луѓето кои што се ранливи групи да излезат од сиромаштво и да добијат многу поголем трансфер на средства од една страна, а од друга страна да се подобрат активацијските политики за тие да се вклучат на пазарот на трудот. Исто така во буџетот се предвидени средства за воведување на социјална пензија, тоа што го најави Министерството за труд и социјална политика. Се планира дека околу 6.000 лица ќе влезат во социјалната пензија. Исто така реформата, важен дел на реформата тука е и воведување на образовен и детски додаток, кој што до сега имаше многу мал опфат, сега ќе има опфат како што наликува во една држава која што се грижи за младите. Опфатот ќе биде на повеќе од 60.000 деца. Следниот столб е секако силната поддршка на економијата. Активните мерки за вработување
се на историски највисоко ниво од 1,1 милиарда денари. Во поглед, ако се споредиме со 2016 година, тоа се двојно повеќе средства од 2016 година, а ако се споредиме со просек на претходната влада, тоа е повеќе од, веројатно, тројно повеќе средства за борба против невработеноста, која што е и најголем проблем во држава. И ова е во линија на тоа што беше определба што е програмска определба на владата. Исто така, за поддршка и потикнување на инвестициите, буџетирана е поддршка од 3 милиарди денари. Значи, имаме раст во буџетот од 34% во однос на буџетот за 2018 година на поддршката за предпријатијата кои што ќе инвестираат. Ова е за нас важно, бидејќи сакаме тие да инвестираат и да отвараат нови работни места. Важно е да се истакне дека е зголемена и програмата за равномерен регионален развој на 512 милиони денари, што представува раст за 26% во однос на 2018 година, а секако дека дополнителни средства за равномерен регионален развој се предвидени и во други програми и институции, например Министерство за транспорт и врски, Министерство за животна средина и слично. Земјоделието исто така ќе добие силна поддршка. Во буџетот се обезбедуваат средства за воведување на зелена нафта, која што ќе обезбеди поддршка од 30% при набавка на гориво за земјоделска механизација. Исто така, земјоделските субвенции и руралниот развој се проектирани на 8,5 милиарди денари или 820 милиони денари повеќе од остварените во 2017 година. Следно нешто кое што би сакал да акцентираме е она што е едно од клучни определби на владата, а тоа е членство во НАТО. За интензивирање на процесот на зачленување во НАТО продолжуваме со определување на повеќе средства во буџетот на одбраната. Проектирани се 7,8 милиарди денари, а исто така и тука ќе продолжи растот на платите во армијата. Имавме зголемување од 10% во јануари 2018 година и се предвидува ново зголемување од 5% на платите на лицата во армијата во септември 2019 година. Следниот елемент е професионална и мотивирана администрација. Нашата цел е Министерството практично за администрација и информатичко општество работи на ова и ги најави и реформите кои што следат. Нашата цел е да се обезбеди професионална и мотивирана администрација која ќе даде многу подобри услуги за граѓаните и секако администрацијата ќе биде клучен носител на преговорите за пристапување кон НАТО и ЕУ. Во буџетот се предвидуваат 5% повисоки плати, почнувајќи од септемвриската во 2019 година за државната администрација, практично и таа да фати приклучок со повеќе кратните зголемувања во другите области, како што се образованието и здравството. Секако дека реформите кои што ги најави ресорното министерство, најголем дел очекуваме да бидат завршени до септември следната година. Во поглед на капиталните проекти, во буџетот се проектирани средства во износ од 25,7 милиарди денари за капитални инвестиции. После решавањето на крупните проблеми кои што беа во овој дел, очекуваме интензивирање на процесот на реализација на капиталните проекти. Се предвидува во патна и железничка инфраструктура 5,4 милиарди денари, во комунална и енергетска инфраструктура исто така 5,4 милиарди денари, во земјоделието, инвестиции во земјоделие 3,1 милиарда денари, образование, детска заштита и спорт 2,9 милиарди денари, здравство 1,3 милиарда денари, одбрана 1,3 милиарда денари. Исто така имаме инвестиции во технолошките индустријски развојни зони
износ од 631 милион денари, правосудство, инвестиции тука од 529 милиони денари. Ова се контурите на предлог буџетот за следната година, кој што значи ќе биде разгледуван од страна на владата. Сега ви благодарам на сите што дојдовте и би сакале да ги слушнеме вашите мислења. Благодарам. Благодарам, министер. Начинот на кој што ќе сакаме да ја... Значи, ова е, како што каже Виктор, втор пат Министерството за финансии да организира јавна дискусија за предлог буџетот на Република Македонија пред тој да биде усвоен од страна на владата на Република Македонија. Ние со ова сакаме да бидеме транспарентни, да покажеме кои се главните елементи на буџетот и кои се главните насоки. Јас се заблагодарувам што тука со нас имаме синдикати, имаме представници од синдикатите, од коморите, исто така имаме луѓе од невладиниот сектор кои што работат пред се во оваа област, во финансиите, исто така имаме експерти од областа. Идејата ни е прво ние да презентираме, а потоа и да ги слушнеме и вашите прашања и мислења. Мислам дека сите имате добиено презентација, па може да пратите. Основата на проектирањето е раст на реалниот бруто домашен производ од 3,2%. Оваа проекција е во линија со есенските проекции на сите релевантни институции. Светска банка, презентата проекција за до година е 2,9%, Европската комисија 2,8%, Народната банка 3,5%. Може и да кажеме дека во минатото Министерството за финансии секогаш скоро одел со многу повисоки проекции од другите институции. Значи ние продолжуваме да одиме со кредибилна проекција која што е поддржана од нашите модели. Исто така, овој раст ќе се базира на солидна лична потрошувачка, раст на инвестициите и континуирано висок извоз. Исто така, важно е во проекцијата да се нагласи дека цените ќе бидат стабилни, а инфлацијата ќе биде ниска и е проектирана на ниво од 2%. Исто така, проекциите содржат и дополнително намалување на ставката на невработеност, која ќе изнесува околу 20%. Во поглед на фискална, што е основно кај фискалната политика, значи продолжуваме со дисциплинирана фискална политика и со постепена фискална консолидација. Буџетскиот дефицит е поставен на 2,5% од бруто домашниот производ. Во однос на 2018 година, буџетскиот дефицит е намален за 0,2% поени или за околу половина милиарда денари, а додека во однос на 2017 година, кога со првиот буџет изнесуваше 3%, имаме посериозно намалување од 3 на 2,5% буџетски дефицит, а секако дека во годините пред тоа имаше многу чести буџетски дефицити кои што надминуваа 3%. Ние тоа што го потенциравме во фискалната стратегија, која што во законскиот рок беше објавена, дека ќе работиме на постепена фискална консолидација со цел да се стабилизира јавниот долг. Тоа и го спроведуваме во овој предлог на буџет. На приходната страна, основа за проектирањето се економските очекувања за 2019 година, како и реформите кои што ги најавивме, тоа се пензиската реформа. Таа треба да обезбеди стабилизација на фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Може да видите на графиконот како би се движел вкупниот трансфер од централниот буџет за ПИОМ, доколку не постои оваа реформа, и може да видите дека со реформата како обезбедуваме намалување на овој вкупен трансфер од централниот буџет, практично обезбедуваме
сигурност за тековните пензионери, но уште повеќе и за идните пензионери, луѓето кои што денес работат да имаат имаат сигурни пензии во иднина. Исто така во овој буџет на приходната страна буџетирани се 1,5 милиарди денари за реформата за праведно оданочување, како што најавивме, овие дополнителни средства потоа на расходната страна ќе ни овозможат да спроведеме реформа на системот на социјалната заштита. Во поглед на најважниот данок за полнењето на буџетот, тоа е данокот на додадена вредност, ние продолжуваме со тоа што до сега многу успешно го работевме, ќе повратот на ДДВ кон фирмите ќе биде редовен и неселективен. На расходната страна, јас би ги спомнал најважните елементи кои што ги содржи овој буџет. Значи, прво, вложуваме во јавното здравство, значи тоа што го започнавме со определбата лекарите да останат во јавното здравство, не да одат во приватни болници и да не се иселуваат. Во септември годинава за 5% имаше зголемување на платите на сите во здравствениот систем, вклучувајќи ги лекарите и другиот медицински персонал. Со предлог буџетот за следната година се предвидува нови 10% повисоки плати за лекарите специјалисти, кои што ќе започне веднаш од јануари 2019 година и потоа во септември 2019 година ќе има нови 5%, значи на тоа ќе има нови 5% повисоки плати за сите вработени во јавното здравство. Ова значи дека за специјалистите прво зголемување беше 5% во септември 2018, потоа ќе има во јануари 2019 10% зголемување и во септември 2019 година 5%, а додека за останатите во здравствениот сектор во период од една година ќе има две зголемувања, тоа беше септември 2018 5% и ново од 5% во септември 2019 година. Исто така, во буџетот се предвидени повеќе средства за здравствените услуги и повеќе средства за третман на лицата со ретки болести. Вториот столб, кој што е особено важен, тоа е образованието и детската заштита. И тука се планира тоа што го почнавме да продолжи, значи платите на наставниците во образованието, исто така и на луѓето кои што работат во детските градинки, се зголемени за 5% во септември 2018 годинава и со буџетот се предвидува ново зголемување за 5%, нови 5% раст на платите на просветните работници од септемвриската плата во 2019 година и нови 5% раст на платите на вработените во градинките од септември 2019 година. Мислиме дека ова е столб на општеството и дека е важно тие кои што работат со деца да имаат подобри плати и децата да добијат многу подобро и образование и грижа. Следниот елемент е реформа на системот на социјална заштита. Ова е можеби најнајавуваниот елемент. Во буџетот се предвидени за оваа намена дополнителни 2,2 милиарди денари. Целта е да се реформира системот на социјална заштита за да се овозможи во Македонија да постои минимален гарантиран приход и семеен пакет на права, со кои што чија идеја е луѓето кои што се ранливи групи да излезат од сиромаштво и да добијат многу поголем трансфер на средства од една страна, а од друга страна да се подобрат активацијските политики за тие да се вклучат на пазарот на трудот. Исто така во буџетот се предвидени средства за воведување на социјална пензија, тоа што го најави Министерството за труд и социјална политика. Се планира дека околу 6.000 лица ќе
ќе влезат во социјалната пензија. Исто така, реформата, важен дел на реформата тука е и воведување на образовен и детски додаток, кој што до сега имаше многу мал опфат, сега ќе има опфат како што наликува во една држава која што се грижи за младите. Опфатот ќе биде на повеќе од 60.000 деца. Следниот столб е секако силната поддршка на економијата. Активните мерки за вработување се на историски највисоко ниво од 1,1 милиарда денари. Во поглед, ако се споредиме со 2016 година, тоа се двојно повеќе средства од 2016 година, а ако се споредиме со просек на претходната влада, тоа е повеќе од, веројатно, тројно повеќе средства за борба против невработеноста, која што е и најголем проблем во држава. И ова е во линија на тоа што беше определба што е програмска определба на владата. Исто така, за поддршка и потикнување на инвестициите, буџетирана е поддршка од 3 милиарди денари. Значи, имаме раст во буџетот од 34% во однос на буџетот за 2018 година на поддршката за претпријатијата кои што ќе инвестираат. Ова е за нас важно, бидејќи сакаме тие да инвестираат и да отвараат нови работни места. Важно е да се истакне дека е зголемена и програмата за равномерен регионален развој на 512 милиони денари, што представува раст за 26% во однос на 2018 година, а секако дека дополнителни средства за равномерен регионален развој се предвидени и во други програми и институции, например Министерство за транспорт и врски, Министерство за животна средина и слично. Земјоделието исто така ќе добие силна поддршка. Во буџетот се обезбедуваат средства за воведување на зелена нафта, која што ќе обезбеди поддршка од 30% при набавка на гориво за земјоделска механизација. Исто така, земјоделските субвенции и руралниот развој се проектирани на 8,5 милиарди денари или 820 милиони денари повеќе од остварените во 2017 година. Следно нешто кое што би сакал да акцентираме е она што е едно од клучни определби на владата, а тоа е членство во НАТО. За интензивирање на процесот на зачленување во НАТО продолжуваме со определување на повеќе средства во буџетот на одбраната. Проектирани се 7,8 милиарди денари, а исто така и тука ќе продолжи растот на платите во армијата. Нели имавме зголемување од 10% во јануари 2018 година и се предвидува ново зголемување од 5% на платите на лицата во армијата во септември 2019 година. Следниот елемент е професионална и мотивирана администрација. Нашата цел е Министерството практично за администрација и информатичко општество работи на ова и ги најави и реформите кои што следат. Нашата цел е да се обезбеди професионална и мотивирана администрација која ќе даде многу подобри услуги за граѓаните и секако администрацијата ќе биде клучен носител на преговорите за пристапување кон НАТО и ЕУ. Во буџетот се предвидуваат 5% повисоки плати, почнувајќи од септемвриската во 2019 година за државната администрација, практично и таа да фати приклучок со повеќе кратните зголемувања во другите области, како што се образованието и здравството. Секако дека реформите кои што ги најави ресорното министерство, најголем дел очекуваме да бидат завршени до септември следната година. Во поглед на капиталните проекти, во буџетот се проектирани средства во износ од 25,7 милиарди денари за капитални инвестиции. После решавањето на крупните
проблеми кои што беа во овој дел, очекуваме интензивирање на процесот на реализација на капиталните проекти. Се предвидува во патна и железничка инфраструктура 5,4 милиарди денари, во комунална и енергетска инфраструктура исто така 5,4 милиарди денари, во земјоделието, инвестиции во земјоделие 3,1 милиарда денари, образование, детска заштита и спорт 2,9 милиарди денари, здравство 1,3 милиарда денари, одбрана 1,3 милиарда денари. Исто така имаме инвестиции во технолошките индустријски развојни зони во износ од 637 милион денари, правосудство, инвестиции тука од 529 милиони денари. Ова се контурите на предлог буџетот за следната година, кој што значи ќе биде разгледуван од страна на владата. Сега ви благодарам на сите што дојдовте и би сакале да ги слушнеме вашите мислења.